Здраво! Постои причина зашто го почнувам влогов во кола. Алелуја! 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 Да, джипери, конечно! Вашиот джипи има возачка дозвола. Алелуја! Не знам колку време полагам, али подолго што требаше. Како и да е, добро дојдовте во GP Vlog 2. Влогови некаде што се глупираме без... Мислам, знаеме што ќе правиме, ама нема везе дали е среда, четврток, петок, онака од повеќе денови собрано еден влог. Значи, сега е четврток преку ден и еве сега мотаме до четврток навече. Окей, конечно, завршена се едитирање епизодата од Hitman, последната седма епизода што трае... Сат и 6 минути, джипери. Официјално, тако не ги гледаме стримовите најдолгото видео на мојот канал. Е сега, бидејќи го започна влогот со тоа што ви кажав дека конечно добив возачка. Решив да ја искористиме до максималност, што се подразбира под тоа искористување до максимум. Сега ќе спремам на компјутеров MP3 файл, каде што нонстоп ќе се врти рефренот на Ајде Джипери, ама само рефренот, као не другата песна, само рефренот, еден саат MP3 файл. И утре вечер, односно петок, кога сите се надвор, ќе возиме низ центар или кај да е со музиката рокната до крај и Ајде Джипери и ќе видиме што мислат луѓето за таа песна што се наоколу. Да, за ова сакав да положам иначе Джипери, морам да ви признам. Така што тоа е следна сцена сега, така, не знам, продолжуваме со влогот, тоа ќе го правиме овој влог. Окей, джипери, нареден ден се вратив од факултет, денеска сме петок и денеска е денот кај што ќе се глупираме тоа што кажав со кола и со музика. Е сега, зашто има влог викендов, а нема стрим? Ако се гледате во TikTok реакцијата видеото што ми се случи со блускринот, се уште не го оправив компјутеров што ми е за снимање и стримање. Еве како изгледа тоа, ако го палиме, добро, си поминува она на дара, доаѓа до Windows и нонстоп е вака, како не се пали, не. Исто ова се случува, се стопати, еве го, пак сам ќе си се рестартира стопати. Така да голем дел од викендов ќе го поминам поправајќи го ова, али ја не можам ни гейминг да снимам, ни стримови да правам додека не се среди ова. Рековери, изгледа Windows не се пушти правилно. Што зво? Ја мислам се пушти. Така да ја, джипери, ете зашто оваа недела нема Free Fire стрим како што требаше да има. Така да, джипери, се гледаме. Окей, джипери, значи, сепак решив цели песни да ги ставам Ајде джипери за 100.000 да видиме на двете како ќе се, што ќе се случува, кога ќе ги рокнеме до град. Така да ја, идам да земам мојата снимателка и продолжуваме со, конечно, глупирањето. Се уште не, немаше во број, но сите креираме во различни бои. Еден снима гейминг лудо, оф, море мајко. Еден снима сосема друго. Така ќе рокнеме на рекорд? Мхм. Ке се? Прво да стиснам плей. Да стиснам плей и да возам во исто време. Ако може малце помош да стиснеш бремче. Че вам имаше полиција, ќе денсат и полицајците. Да ги поздравиме Луиджето на рекорд со една хит песна. Хит. Шо да ти кажам? Hello people, do you like to be in my video? Има полиција. Do you like to be? Сега, сакаш се? Чекай. А, црвено е, чекай. Ако таман, кој ќе застане, сакаш? Ама многу се... Абе, пушти ја нека пич. Чекай, исплашени пешаци? Поминете, исплашени пешаци се. Еви, од лева страна има исплашени, не се таму исплашени, таму се делумно не исплашени, а може... Борете се и трујете се. А затвори прозор, ладно мислам. Се, на заджаве тука трошам струја пар на столичо. Нема се за тебе. Не беше на два прес. Уф, колку те сакам, нич. Со тебе сум само за да ме снимај. Плачи со солзички. Ти пат, гледаш, крива збориш. Твој телефон беше така. Оу, фа***! А кога ќе јадеме? Рао работи до еден. Кога ќе јадеме? Од кога ќе... Си издереме ајде джипери на сите мол. Кога ќе јадеме? И сите оние што го слушаат ова. Ей, what? Борате се и трујете се за... Браво! За разлика на било што. Еден ден ќе се освари. Исто како што се освари името в Македонија. Тоа е тоа! Ми лудо, па друг си ма сосема друго!
Сега идеме да јадеме, ладно, кола топла, ама тука ладно. Ја паркиравме, супер. Много сум среќен што имам возачка, као немате поима, као сите проблеми ми се решени, а паркингов е до 9 сат, што значи дека не се плака сега и башка имаме фри паркинг и си наваме место. Не сме, ладно. Ајде да кснеме, да кснеме, да кснеме, да те кснем. Е, немој, немој попријме. Па добро. Најголемата гужба у Ројал Парк подгледам. Добро. Поблиску, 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 поблиску. Одлично. Нема место за неја. Кола ќе. Не. Кога е Ројал Понти на двор, јади си. Кога е Ројал Понти на двор, јади си. Кога е Ројал Понти на двор, јади си и мртни си. Ама боле ладен, не голи и гладен. Оке, джипери, се вратиме. Домче, нели 11 сат, пошто сум возач почетник и не смеам после 11, ве го 10:50. Така што ја, не знам дали од утре ќе има нешто во овој джипи влог, ако има, еве го. Уау, нова сте! Добро утро, джипери, сабота са бајле и решив влогов да го има недела са бајле, бидејќи сакам да се стемни уште нешто да ви покажам што вчера заборев да ви покажам. Но пред да ви кажам што е тоа, се сеќавате на она фотошопирање на познати личности. Видео на... Епа, Сергей вчера решил да го пушти на студио мода, така да денес ке реагираме заедно на тоа. И на крај па ме целта не ми беше да завршам на телевизија ради тоа видео, ама се случи така да... Сега сум малце исплешен, да ви кажам право. Конечно, реакшен видео да правам, реакшен видео. Ета штиклата. Е, сега, што имаме следно? Следно имаме, мене многу ми е драго кога некој ќе си прави... Да, нека стои на линија, нека ќе се прави забава на моја сметка, меѓутоа, ако ќе го направи тоа, да биде симпатично, да биде хумористично. Ау, шет. Не е моето симпатично и не е... Окей. Тргна на лошо, джипери, тргна на лошо. Кој сака да дојде да гледа со мене, ало? Оу, ке гледа некој со... Анджелина Джоли ќе го гледа нашето видео, джипери. Додека Анджелина се си мија, доле да видите, они джипи, што преј со мене. Пуштај го джипи, дур се си на мја од стол. Одредени личност. Сергеј! Ти почнувајки денеска од Сергеј. Фамозниот моден тикли тук. А, добро. Не го пуштале цело. Мислам нека на Сергеј. Ако сте господине Сергеј, дали сте добри? Леле, ово било на телевизија. Окей. Мислам дека би имаме финалниот резултат од нашата прва муштерија на фотостудио со джипи. Еве реакција? Окей. Ја се симнав битно од стол. Ми се допадна како джипи го направил тоа, ако ме напикал у штикла, дали. Лежам, аман, кој е виш остате ме се одјавам, ало? Анджелина има неодредено мислење по... за такви работи. А за денеска и за оваа недела со мене. Пукна два балони. Тоа не е добар знак. Океј, джипери, и тоа се деси. Срадам, Сергеј, не се надоти многу и продолжуваме со фотостудио епизод. Има време, наредниве недели ќе правиме епизода 2. Имаше многу убави препораки за личности во коментари, така што ќе правиме така. Е сега, тоа што сакав да ви кажам за вечер. Джипери, еве ми ја елката во двор. И ако видите вака поблиску, поубаво, ќе видите дека нешто светка тука. И од другата страна, ама не се гледа. Пошто ни порасна во дворот, одрежевме за прв пат да иставиме сијалички, ама 16 метри било малце, па земавме уште 32, али треба да домотаме. Али ја сакам да се стемни да ви покажам како свети, интересно свети. Така ли е, мама? Така. Ето. Така да е, тоа, како што реков денеска сме сабота, треба да седнам сега да ги бирам прашањата, односно видео прашањата за наредно во Q&A што го правиме во вторник. Е сега, исто така да одговорам веќе кога сме тука кај влогов, да одговорам на некои прашања што веќе од вас ги прашуваат. Видеа за зимски распуст. Колоквиум имам од 12 до 19. Сум на распуст. И ете тој период, джипери, очекувајте да има секој ден видео, а пред тоа ќе гледам стандардно да има три пати неделно, бидејќи како што реков тој период ќе учам бајги, така ја. Ете која ќе има секој ден, тогаш е мојот зимски распуст. Кога завршува вашиот, почнува мојот и така. Друга работа, митапи што ги зборам од октомври. Оке, джипери, како што ви ветив, значи, еве ја навечер како свети елкава дрвцево позади во мојот двор. Како што гледате, супер се гледам, многу е малце. И затоа треба се дозема цјалечки, само два круга дали има. Али ја, многу ми мило што прв пат направивме нешто вакво и едва чекам да донавртиме цела. И ја! Тоа е мојата телка надвор. Арно, ама татко ми
Сега вечерва само што ги донесе остатокот од лекција личките, така да нема да стигнеме за овој влог да ја накитиме, ама следете ме тука на Инстаграм и сигурно за ден-два ќе ставам слика од конечно накитената убава елка надвор. А да, и кога сме тука, мислам можеби оваа елка сте ја виделе, али овој пат е со нови лампиони накитена и оваа свети. Тарам! Уј, кој е тој таму во лампионот? Леле, абе, она некој јутубер, изгледаме, брат, некој јутубер. Некој јутубер! Така што ја, знам малци измешав денја вечер, ама... Джипи влог е, у джипи влог нема редослед, као што кажавме. Алија, тоа би било тоа за вториот джипи влог, джипери дол... Уи, джипи влог, джипи... Долго ви се допадна, не заборавайте да ставите лайк, долго не дизлайк, ја нямам друго повеќе да кажам, се гледаме со наредно видео во вторник, каде што ќе ги одговарам вашите видео прашања и ја, останете ми поздравени до тогаш и се најубаво. А ние се гледаме во вторник. Чао!